Денеска во Центарот за култура Бели мугри беше отворена втората самостојна изложба на цртежи со наслов „Колективна датабаза“ на Марија Мицова Гацова. На изложбата беа изложени девет кружни цртежи, 21 цртеж со правоаголна форма, различни димензии и три објекти со висина од 92 сантиметри. Ова е моја втора самостојна изложба во Кочани. Изложени се цртежи и објекти направени со различни цртачки средства. Ова е продукт на моето истражување за колективната меморија и за тоа како искуствата на нашите предци влијаат на нас и на нашиот избор. Тие искуства како податоци имаат различна ликовна појавност во моите цртежи. Ликовните уметници најдобро се изразуваат преку ликовниот јазик, затоа ги поканувам моите сограѓани да ја погледнат изложбата. Проектот е во годишната програма на Центарот за култура Бели мугри Кочани, финансиран од Министерството за култура на Република Северна Македонија и од Општина Кочани.